одиме на со кате на лице место и со еден убав пример од образованието, имаме и со што да се пофалиме. Кате, повели. Така е, така е, Горан. Благодарам за оваа најава и нека биде тоа најава за да имаме повеќе време со наставничката која што надвор од границите на Македонија беше избрана за најдобра наставничка. Во муабетот додека чекавме на линк всушност со Маја Георгиева Павловски, наставник во основното училиште Ѓурѓе Пулевски овде во Аеродром, муабитевме дека всушност убаво е или најубаво е чувството кога некој од надвор ќе ги забележи твоите резултати или се она што ти го правиш во образ систем. Јас знам да кажам, учител е можеби професијата или она за која што треба да се родиш, или барем или треба да има некакви, како да кажам, поголеми верификации или да посетувате нешто, нели, психолошки прегледи и се она нешто. Значи, ни треба некаков нов модел на образование, ама нема да биде тоа тема овој пат на нашето линковско вклучување. Маја Георгиева Павловски. Прво честитки. Нека не биде ова последна награда и се надевам дека нема да биде така. Од она што треба да го споменам на самиот почеток е дека децата, започнуваме со унифонија, кои што вие ги учите, велат, таа е наставничка со златно срце и најубава насмевка. Како се добива еден ваков епитет од децата? Како се добиваат вакви придавки, најубави зборови? Добро утро, поздрав до сите гледачи, ви благодарам за честитките. Кога зборуваме за вакви епитети, навистина заедно ги слушнавме од учениците, нема да бидам скромна, среќна сум што ова е вака. Овие епитети ги добивам откако работам 15-тини години тука, но не само од моите ученици, туку и од ученици кои што се дел од ова училиште, а не ги учам јас. Среќата е голема, разговарав со моите ученици како стигнаа до овие епитети, јас бев љубопитна како вас. Кога ги прашав, добив многу интересни одговори. Од друга страна, одговори кои што допраа до мојата душа и срце. Кога прашав која е најубавата насмевка, веднаш едногласно беше вашата насмевка, наставничка. А зошто? Затоа што се смеете со уста и очи. И од тука можеме да заклучиме дека децата на вистина умеат да почувствуваат кога некој работи со љубов, ги слуша и ги почитува, кога некој има искрена насмевка која доаѓа од душата или пак насмевка само колку да се насмевне. Кога разговаравме за златно срце, што значи? Бура на идеи, одговори, прекрасни. Имате златно срце за тоа што секогаш сте тивка, сакате да не слушнете, помагате на сите и мислам дека ова е доволно да објасниме зошто се овие епитети кои што многу ми значат. 15 години сте во образовниот систем. Секогаш сум се прашувала, реков и во најавата, дека учител е веројатно една професија која што или многу треба да сакаш, или веројатно треба да си роден за тоа. Од кога Маја сакаше да стане всушност просветен работник или учител? Прекрасно прашање, како и сите деца од мали што сонуваат што да бидат, мојот сон беше да бидам или докторка или наставничка. Зошто сакав тоа? За да помагам. Ако бидам докторка на луѓето, а наставничка да им помагам на децата. Мојот сон се исполни. Јас започнав со образование, завршив средно медицинско училиште. Меѓутоа, постоа сватив дека јас навистина сакам со деца да работам. Продолжив на педагошкиот факултет, потоа на филозофскиот факултет и сега кога би размислила на ова прашање, повторно да се вратам, повторно би одбрала да работам со деца. Првиот училишен ден свој го се сеќавате на него, првите деца, првите нивни учења, детски учи, се сеќавате на тоа? Како беше? Тогаш ви беше и вам прв пат, нели, на тие деца кои што седнале во училишните клупи. Колку треба да се научиме сите заедно и колку треба да се слушаме? Всушност, едно од прашањата следнике биде нешто што пак децата исто така го кажале за вас. Првиот училишен ден не може да се заборави, како за ученикот, така и за наставникот, и не само првиот работен мој ден, туку секој прв училишен ден. Тоа е предизвик за учениците, за родителите, за нас наставниците. Овде би кажала дека е многу важно да си веруваме. Довербата е она која што ја прави комуникацијата многу успешна, да си помагаме, да се почитуваме и ние како наставници од оваа страна да сватиме дека тоа е нов процес и нов животен циклус во животот и на родителите. Тука сме за да им помогнеме и да создадеме успешна комуникација која што се темели само на љубов и на доверба. Веројатно, Маја, има и денови кои што не се баш, нели, не ви е денот, не им е денот на децата. Што тогаш? Што се прави тогаш? Имаме сите такви денови, но јас знам секогаш да кажам дека мене и да не ми е денот, во училница денот ми станува најубав.
и верувате дека таа енергија чувствуваат учениците. Јас сум наставничка која забележува кога се случува некоја промена кај ученикот, тоа сакам да го вреднам, неговите емоции, да ги спочитувам, да разговарам и се преку разговор да завршиме. Најчесто тие денови содржините малку ги ставаме понастрана, имаме забава, разговарам, имаме работилници, токму на емоциите насочени и на други вредности кои што се многу значени во животот на секој од нас. Веројатно децата ги даваат најискрените одговори. Така, уште еден одговор нивни врзан за тоа каква е нивната наставничка Маја е дека таа секогаш уме убаво да не слушне. Што значи да се слушаме? Како да позаборавивме да се слушаме сите? Во правост. Прво ние возрасните заборавивме да се слушаме. Се наоѓаме во ситуација кога разговараме ние возрасните да нема активно слушање. Поставуваме прашања како си, а не чекаме одговор од соговорникот. Ние сме пример за децата, модел на идентификација и не случајно е дека децата подобро гледаат отколку што слушаат. Ова прашање многу ми се допадна. Децата мора да се слушаат. Децата имаат многу што да кажат, само треба да сакаме да ги слушнеме. Нема лошо и добро дете. Сите деца се добри, може би има лошо однесување во даден момент, но затоа ние како педагози сме тука да реагираме. Ќе кажам дека секојдневно треба да се слушаме. Еве има часови кога детето ќе дојде и ќе каже имам проблем, моливчето ми е земено. Верувајте дека тоа за него е проблем? Најголем на свет. И ние како наставници треба да го сослушаме, да го решиме проблемот, да му кажеме дека сме тука, го поддржуваме, го сакаме да се чувствува заштитено. Во однос на слушањето би споменала и за насилството. Тоа нели не е секојдневие, дали ќе биде со вербално насилство, дали со туркање, буткање, тоа е еден вид на насилство. Кога ќе дојде кај нас ученик и кога ќе каже дека е турнат, бутнат, ние како педагози, секогаш гласно говорам, мора да ги викнеме учениците кои што биле дело тоа. И оној кој што се чувствува навредено и оној кој што предизвикал насилство. Прво и најважно да создадеме пријатна атмосфера. Атмосфера на доверба, да ги спочитуваме без казни, казни никако. Да, велите, не ми е убаво кога ќе видам казните деца на клупа, надвор од училна. Си уште тоа постои? Не ми е убаво кога гледам. Јас не почитувам казни, гласно говорам за казните и за родителството, и за како да се однесуваме со децата, пишувам во делот што е прирачник за родители во детското списание Росица и таму верувате дека постојано сум активна со стоп на казните, да, за позитивната дисциплина, за почита на родителите, за хиерархија во домот, меѓутоа, слушнете го детето, на негово ниво, доближете се, ако е помало, наведнете се, гледајте го во очи, таа комуникација е многу важна, бидејќи секое дете сака да е почитувано и да се чувствува сигурно. Сега се селиме некаде во Босна. Убава беше таа конференција, па баш ка се вративте со награда и тоа не мала, најдобра наставничка. Македонија мотивира. Беше насловот на она што како тим го создадовта, нели, па потоа таму се представивте. Македонија мотивира, не мотивира ли нас сите, ги мотивира ли наставниците или треба поголема мотивација? Пред да одговорам на прашањето, неколку зборови за конференцијата. Меѓународната асоциација за најдобри едукатори на поранешните југословенски простори од 20 до 23 октомври во градот Требиња, градот на Сонцето во Босна и Херцеговина, ја имаше петата поред конференција. На оваа конференција бев поканета на панел дискусија, јас представник наставник од Македонија, да говорам токму за тоа, за лидерството, за поддршката, мотивацијата, инспирацијата која што е важна за секој наставник. Исто така, тука би споменала за наградата за најдобар наставник, меѓу петте наградени од Македонија, јас сум една од нив, посебно ми е драга оваа награда, бидејќи е од професионалци. Луѓе кои што ги вреднуваат квалитетите на наставникот. Не само дипломите, сертификатите, тоа е долготраен процес, следат сите активности, сите работилници, сите проекти кои што се со ефект врз децата. И ја добив таа награда, посебно ми е драга. А во однос на вашето прашање, дали Македонија мотивира? Да, колку наставниците се мотивирани? Ајде вака лично за себе. Моја најголема мотивација се учениците.
нивниот успех. Сериозно го говорите, не е важно дека треба можеби некоја илјадарка на плата? Не, не е важно, навистина, кога една работа се работи со љубов, тоа го ставаме на страна. Мотивација и инспирација ми се учениците, желбата нивна се повеќе и повеќе да стекнат знаења, активно учество во секоја во наставна активност, на смевките кои што ги видовте, описите нивни, тоа е мојата мотивација. А ако зборуваме за околината која што треба да мотивира, само би кажала дека луѓето мора да знаат дека некогаш еден збор е доволен. Од вработените, од директорот, представници од општина, доволно е да се види трудот, да се пофали и тоа е најголема мотивација да продолжиме како што сме работели до сега. И за крај, како ќе изгледа втора сменаста? Како го испланиравте овој ден? Денес денот е прекрасен. Денес имаме работилница за почитување на различностите. Чести теми ни се тие, бидејќи сметам дека од мала возраст учениците треба да научат дека светот е убав затоа што сме сите различни, а на сите ни треба љубов, сакаме да сакаме и да бидеме сакани. Работилница каде што ќе опфатиме и емоции, и емпатија која што е многу важна, и со едно мото да шириме љубов. Одлично. Маја, супер муабет за крај на ова наше линковско вклучување. Ви благодарам и само останете најдобро. Може така? Благодарам и вас. Се најдобро. Ете така, се одјавуваме пред моето матично. Никогаш беше Едвард Кардер, сега е Ѓорѓија Пулевски. Ама и тоа знае и сега да недри прекрасни наставнички. Една од нив ја запознавме ова утро.